ВМРО-ДПМНЕ и Весна Јаневска повторно се обидуваат образованието да го постави на цврсти темели, откако реформите на Царовска и СРСМ го фрлија на колена. Законот за средно образование, во кој меѓу другото се предвидува интонирање на македонската химна на значајни настани и датуми, го помина првиот филтер во собранието, но без поддршка од опозицијата, која повторно обвинуваше дека е самообид со кој се поттикнува меѓуетничка поделба. Истата опозиција, која не така одамна, нудеше реформи кои го оспоруваа половиот идентитет на родителите на учениците. Дека нема ништо спорно во законот за средно образование, може да се види на сајтот на Министерството, каде е објавена конечната верзија. Имено, со предложениот закон за средно образование, средното образование се дефинира како институционално, кадровски и содржински организирано, на начин кој овозможува образование за сите ученици, вклучително и за деца со странско државјанство или деца без државјанство, формирање на инклузивни тимови и поддршка за ученици со попреченост. Првпат се воведува и кариерно советување, кариерен советник и координатор за практично образование, дигитални вештини, квалификации стекнати по завршување на средното образование. Со новиот закон се воведува и нова концепција за испити на крајот на средното образование. За експертите во законот најмалку спорна е интонацијата на химната. Сметаат дека преку образовниот процес децата треба да бидат усмерени кон вредностите кои се дел од нашата култура и традиција. Очекуваат брза имплементација. Најкоментиран дел од законот всушност е химната, која што воопшто и не треба да се коментира, затоа што почитувањето на државните символи е нужност на сите државни институции и на сите вработени војстите и воопшто на сите граѓани. Од тука не нема понатаму зашто да дискутираме воопшто во таа смисла. Значи не сме да предизвикува меѓуетнички тензии, бидејќи тоа се како што реков, по националност, институционално сме сите македонци, а етнички, односно народно, по народно се делиме нели на македонци, на албанци и така натака и така натака. И мислам дека воопшто не би представувало проблем да се имплементира химната на Република Македонија во институциите. А не така одамна, реформите во образованието беа целосно усмерени во спротивна насока. Тогаш владачките СРСМ и ДОИ носеа закони со кои родителите во училиштната евиденција беа именувани како родител 1 и родител 2, а пак измените во програмите, кои беа катастрофални, допринесоа да настане хаос, кој резултираше со недостиг на учебници, кои подоцна беа изработени и испечатени, па повлечени поради грешки кои беа резултат на елементарни непознавања на експертите кои ги изработуваа. Ништо не се случи ниту со долго најавуваната дигитализација во образованието. Инаку, законот пред да биде доставен во собранието, помина низ повеќе филтри, пред да биде донесена конечната верзија, која беше доставена до Комисијата за образование во собранието, која го поддржа законот пошто беше ставен на расправа пред пратениците.